Почитувани, добар ден. Денеска во Црвена линија ќе зборуваме за екстремниот топлотен бран со кој што се соочуваме, особено нашиот регион, изминативе денови, со температури кои што достигнуваат и до 42 степени Целзиусови. Се очекува да продолжи и во наредните неколку дена. Оваа жештина представува сериозна закана по здравјето, особено за ранливите категории на граѓани, како што се повозрастните лица, потоа децата, хронично болните, но и бремените жени. Здравствените институции постојано апелираат за избегнување на престојно отворено, особено во најтоплите делови од денот, за редовен внес на вода и соодветна заштита од сонцето. Исто така се потенцира и важноста од штедење на вода, особено кога природните извори се под голем притисок. Многу луѓе и немаат пристап до вода, и то токму во овие најжешки денови. Работниците на отворено, потоа пазарчиите, како и оние кои што не можат да останат дома, се посебно изложени на ризикот од екстремно високите температури. Во Црвена линија ќе разговараме со вас секако за предизвиците што ги носи топлотниот бран, секако зафатена и Европа, земјите како Италија, Шпанија, па дури и соседна Грција. Така да, еве, што е она што е неопходно да го применуваат според вас институциите, општеството, за да се заштити здравјето на сите граѓани? Дали еве и ги следите препораките, како се однесувате и како се справувате со овој топлотен бран? Според вас, еве, колку навистина и сме свесни за ризиците од топлотниот бран и неговото влијание врз нашето здравје? Ете, тоа е она што денеска ќе разговараме со вас. Верувам дека се наоѓате подалеку од изложувањето на сонцето и секако на оној клучен период од денот, каде што секако институциите укажуваат на тоа да се избегнува директно изложување на сонце, особено во периодот од 11 часот некаде до 17 часот. Како и да е, од вас ќе слушнеме еве како се справувате, дали ги почитувате правилата, дали можеби ова е за прв пат според вас да имаме навистина екстремна топлина која тешко се поднесува. Но имаме и прашање кое што е анкетно и секако ќе го поставиме до сите оние кои што не следат на Инстаграм. Па ако не сте меѓу нив, секако заследете не во овој момент. Она што ви треба е профилот на Црвена линија и секако профилот на Телма телевизија. Еве како изгледаме на Инстаграм. Дали ја намаливте потрошувачката на вода заради апелот за штедење? Вака изгледаме на Инстаграм, имате опции 2 за одговор, дали тоа ќе биде да и не. Кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, а ние секако ќе ги сумираме резултатите, некаде по рекламите ќе ги соопштиме пресметани во проценти. Па ајде да ве слушнеме. Еве на почеток ќе почнеме со вас. Секако она што треба да се направи, да се заврти телефонскиот број 023070005. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден во Црвена линија. Еве како се справувате? Се слушаме, така, не? Се слушаме. Еве вие лично како се справувате со овој топлотен бран? Јас ќе ви објаснам. Видете вака. Видете, јас токму почнав со наводнување на зелката, односно по нашо гевгелијски превадување. Од сабајле сум на нивата и сега што туку си дојдев. Значи превадував, садев и сега си дојдов. Сега едно пивце ладно и сега одман тргнувам. Еве како што се јавувам сега и пак ќе тргнувам на нивата да ја довршам зелката, бидејќи ќе ја снема водата, пумпите ќе ги изгасат. Значи, нашата гевгелијска котлина, односно Сметак и Кожув планина е многу богата со вода, но немаме лица ние, односно влади, кои што досега се
од 90-та година да преземат мерки, да ја акумулираат, односно да постават брани, кои што има едно 5-6 места за брани, за наводнување. Тие се со проект направени. Направено е се. Благодарам за споделеното со гледачите. Ќе ве охрабрам повторно да го завртите нашиот број 023070005. Не заборавајте, така ќе добиете нови 90 секунди, а тоа е време трењето на едно јавување. Сега ќе ја погледнеме анкетата која што ја направи Нина Стефанова со оглед на тоа што е направена во временски период некаде од 13 часот до 14:30 минути, така во тој период. Па да слушнеме што кажа граѓаните кои што ги пресретна нашата камера токму во периодот кога се препорачува да не бидат изложени на сонце. Гледате, не ги почитам. Зошто? Па не, зашто имам многу работа, морам да излезам. Морам, принудена сум, све ми е со рокови, со банки, со ова, со она и морам да излезам. А да носам чадор, нема шанси, тоа, мислам, не е мој стил. И не ми е многу топло, јас сум навикната. И сега ќе одам до парк и се враќам на Капиште да живеам. И сето тоа пеш? Да, вака пешки под сенка, па не е тоа толку далеко. Па што да правиме? Не може да седиме сите дома. Треба да ни дадат нешто да не плаќат, ние ќе си седиме, ама не плаќат. Како не, еве, носам шапка, се движам под сенки, а потребата дневна е тука. Сега, некогаш не треба од сабајле, некогаш на пладне, тоа е. Иако препораките се да се излегува пред 11? Не, ги почитуваме препораките, меѓутоа е ексцесно излага и вака на пладне да се излезе. Нужно потребно. Негде околу 7 до 9 сатот ќе има една маса на луѓе и после метла. Ги нема, не доаѓаат. Се плашат. Но како е за вас пазарџиите, бидејќи вие работите и на вака високи температури? Не, тоа е голема тема релативно. Еве, например, ја можам и 50 да издржам. Имаш човек не може ни 20. Тоа е све до човекот. Иначе, претежно овде што сме, добри се, може да издржат. Да, па мислам стварно навикнати на овие температури плюс плекот горе. Јас гледам да ги почитувам тие мерки, али имав терми закажан, така да морав да го испочитувам и тоа. Имам проблеми, али брзам побрзо да стигнам дома. Ние ги почитуваме, ама што да правиме, што сме боли и мора да дојдеме на лекарство. Дали барем прегледите и она за кое што сте дојдени се одвиваат брзо? Брзо и добро. Тие се трудат, добро работат, сега што да прават, такви услови се и овие што да прават. Имаме термини во по кардиологија. Дали ги почитувате мерките на здравствените? Да, али денеска морам да извадиме конците, мора да извадиме. Ете ги слушнавме граѓаните што се однесуваат до изложеноста на екстремно високи температури со кои што сме соочени со оглед на тоа што овој топлотен бран не само што го зафати регионот, туку секако и земјите како Италија, Шпанија па и Франција. Па ајде да слушнеме од вас еве како се справувате, како успевате да се заштитите и дали еве сметате дека може би треба да има и поинакви мерки со цел нели најзагрозената категорија на граѓани да се заштитат, бидејќи ваквите топлотни бранови и екстремно високи температури и како имаат погубно влијание по здравјето на човекот. Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас, господине Живко. Епа видите вака сега. Кој пати ви барам, меѓутоа не успевам да добијам, без разлика дали не е тркалото, јас пак си вртам, достојно на телма. Во случајот, сакав да кажам за ова, за дали се свесни граѓаните да не ја трошат парата. Не, Тина, овај народ, знаете како е. Јас одам по улица и гледам си мија коли дома си наводнува се. И штом снема, одма владата крива. Одма владата крива или не мора ова претходната. Затоа што таквош народ сме ние. Не, веко ќе дојдеме до конец, тогаш мислиме. И одма крите некој друг. Што се однесува, дали поштовам, видите. Јас сум од срцето на Пелагонија, знаете, од општина Кривогастани. Сега е полн ек на жетва во Пелагонија. Ако мора да се работи, мора.
па носиме замрзнати шишина со нас, па некако ладење, така некако се снајдуваме. А иначе ги поштувам мерките колку можам да не излегувам од 11 часот до 5 часот. Што се однесува до овој район, ние немаме градски водовод, со хидрофори сме, со мотори и немаме проблем со водата. Сакам да кажам, секој домаќинство си има своја вода, така да кажам. Не сме врзани на градски водовод, нажалост. Благодарам многу за учеството и секако за споделеното со гледачите на Црвена линија. Ќе ве префрлам во овој момент, секако и на Facebook, еве како изгледаме на нашиот профил Црвена линија и секако објавата на темата е паралелно направена и на профилот на Телма телевизија. Колку ги почитуваме препораките за заштита од топлото време? Пристигнуваат и првите коментари, така да по неколку вклучувања на вас, гледачите во живо, ќе се префрлиме и на социјалните медиуми и ќе ги споделиме одговорите на нашите гледачи кои што на ваков начин се активни и учествуваат во Црвена линија. Секако ве поканувам, пишувајте коментари, споделувајте, ќе ги читаме и понатаму во време трајање на Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Убав ден. Како е вие лично се справувате со деновите на екстремно високи температури? Па, искрено кажано, поради медицински обврски кои ќе ти закажат термини одредени, мораш да одиш во дадениот термин. А иначе како се справуваме? Се справуваме со климичките. Климичката си врти, си работи и тоа. Во делот на штедењето. Тоа штедење не ми е јасно како народот треба да штеди. Зашто не викаат од кај настанал проблемот? Па ова, како што знам, имаше многу градоначалници, метува модерно Скопје и така натаму. Па зашто не се погоди еден градоначалник, пример на град Скопје, да зема да направат нов ископ за вода? Ми е срамота само со 4 избора, 5 избори, цело Скопје да се снаоѓа со толку вода. Ова некој треба да го постави прашањето. Ова се битни прашања. Зашто до сега ниту еден градоначалник не реши да направи нешто вакво, не само ми излегуваат, ми се сликаат, изиграваат, го бркаме гушеца за да мачарот биде побрз и кога ќе видите стигнаме мачар и гушец. Треба да размислиме на вакви работи. Зашто немаме извор и да се доведуваат граѓаните да штедат и да се стискаат дановото веќе и така натаму. Извинете. Благодарам за споделеното со гледачите на Црвена линија. Продолжете да не следите и секако, ако сакате да се надополните, додека трае Црвена линија, повторно вклучете се во истата. Добар ден. Добар ден и убав ден. Најубав ден и вам. Повелете, ве слушаме. Видите, што правиме со овие сега селски средини, господице? Жетвата е утек. Не се остава таа жетва сега, зашто се вика лево се пече. Што правиме со тие сточари, са вале стане утре и по саато? Тие што прават луѓе да ги прашате? Не ние експертите секој ден што се јавуваме, стручнаци сме. И сите корпата ни е скапа. Ефтина е у оранжерите, ефтина господице. Там се раја. Не се раѓа со мобилен од телевизија на телевизија. Прашете го сега министрот да дојде да види како е жетвата, по која цена се плаќа житото, дека го пласират. Гравота е за земјоделието го уништија вие 30 неколку години. Само партиски гребатори се стават на функции. Ништо друго не мислат, ништо. Мојо крај и нема овчичка, господине. Господице, извини. Нема да не збориме за оризо производство 100% уништено. Тутуно производство 100% уништено. Останаме како мене 80 годишни, така само се влечеме како прекасани кучиња. Кој те шмирла гледа само да те излаже да дојде до министерско место? Поскето да земе Мичички, да го сменева и министер, иначе да оде по луѓето што изистират. Сега ќе почне берба на гројзе да види која цена. Да види после тутуно производство, ризопроизводите да види. Да не мене само мајци да мене кошули.
Благодарам за споделеното. Да се навратиме на темата, особено сакаме еве да слушнеме од вас како вие лично се справувате со топлотниот бран, дали ги почитувате препораките на кои што се укажува со право, со оглед на тоа што навистина ваквото изложување на високи, екстремно високи температури, како може да бидат погубни по општата состојба и здравјето на граѓаните. Меѓу другото, еве дали ја намаливте потрошувачката на вода заради апелот за штедење. Добар ден. Добар ден. Господине Рома, еве како се справувате? Како е кај вас во Биџево? Во Биџево ние имаме чешми со вода. И знаеш дека Биџево е близина на Струга. И таму има и езеро и река. И кому ќе му е горештина, ќе си појде таму на план и ќе си скокне во дримот, како што скокав ја кога бев млад, и ќе си се каи, за да му е поладно. И после ќе си дојде дома кон вечер. А порано сега е друготина. Порано јас сум во години, 46-та година сум роден. И тогаш жниевме со српој. И да баба ми зугра се викаше, че ни донесеше ручек и таму ќе ручавне и ќе преспиевне после ручек и не беше како сега. Сега како што се мене луѓето, така и времето. Исто е менато. И времето и луѓето. Каква врба, такав клин човеле србини. Така е тина. А еве да ве прашам дали ја намаливте потрошувачката на вода заради апелот за штедење, да речеме еве како е таму? Помалу ќе ајме, важно е Господ да ни даде здравје и памет во глата. Тоа е најважно. А парата е книга. Ја и појас ја отворувам за тоа. Само здравјето и паметот, тоа е најголемо богатство. А парата е книга, а за политичарите е отров. Благодарам многу за учеството. Продолжете, гледајте не. А ние секако ќе подсетиме на препораките за заштита на здравјето од топлотни бранови, секако и Црвениот крст укажува постојано, особено кога граѓаните, еве нашата земја ќе биде зафатена од еден ваков топлотен бран, кои што го карактеризираат екстремно високи температури. Па еве кои се основните и главни препораки. Односно, чувајте се од топлината. Тоа значи избегнување, излегување и вршење напорна активност за време на најтоплиот период од денот. Тоа значи да се остане во сенка, не оставајте деца или животни во паркирани возила и доколку е потребно и можно, поминете 2-3 часа на ден на ладно место. Исто се напоменува да се освежуваме сите често. Тоа значи да бидеме добро хидрирани, а по добро хидрирани се подразбира да се пијат 6 до 8 чаши вода дневно. Често туширање за да се олади телото. Пајде да слушнеме еве како вие се справувате со овие екстремно високи температури, топлотни бранови кои што се позачистени и некако траат подолго. Добар ден. Здраво. Здраво. Па како еве се справувате со овие екстремно високи температури? Отрпнав. Мене ми е рамно све, како писта. Ни дали е вручина, дали е ова. Ја морам дома да пуштам климатизација само ради фамилија и ради себе, не. Јас сум цел живот навикнат на пеколни вручини. Така ми е организмот навикнат на 60-70 степени да седам у кабина. Така да овие 40 степени што ги кажуваат, у куќа за мене се играчка. Работев такова работа каде што немаше климатизација, а немаше ни сенка. Но мораше да седам у кабина и да бријам од пот. Тоа беше во железници работевте, така? Да, бидејќи све тоа беше ново модернизирани локомотиви, све тоа автоматизирано, све беше одржавано на највисоко ниво. Затоа ти кажам дека сум седал на 60 степени внутре у кабина, бидејќи тоа плекот кога се ужежеше, не смееш да го погледнеш, а не па да го пипнеш. Така, ја функционирам супер, али морам клима да користам ова. Ако ја веќе спомнав климата за штедење, еве сега имаат вишкови на струја, овие што се со електроволтаици. Еве, толку кога се они феровија бизнисмени наши тука, еве и на тој Зоран Заев, тој Душко, како се вика,
Нека улетаат малку да помогнат на СМ, да не им плаќа пари, гага да дава струјата, бидејќи е вишесна струја. Поздрав, пријатно. Благодарам за споделеното со гледачите на Црвена линија. Останете со нас. Ве префрлам на Facebook и секако ве подсетувам, продолжете, пишувајте коментари. За почеток на прашањето колку ги почитуваме препораките за заштита од топлото време, има што напиша господја Лидија Станковска. Не нашле да кажуваат кога да се штеди, ве молам. Сите дрвца и трева ни изгореа, земјата ни е сува како во пустина. Водата е живот, им дава живот и на дрвјата, а тие на нас сенка, свеж воздух. Што е тука чудно? На Вардар по океј става под земја црева и доаѓаше човек и пушташе вода. Тревата зелена и кога ќе поминеш, осеќаш свежина. Сега го нема месец дена, тревата ја нема, се е суво и на Вардар не се дише. Топло. Како сакате да ни биде убаво кога ништо не даваме на земјава? Благодарам многу, Лидија, за учеството во ова денешно издание на Црвена линија. И продолжете и вие да не гледате и учествувате активно. Добар ден! Добар ден, синче, поздрав! Поздрав и до вас. Еве, како се справувате во овие денови? Превише е топло, али против природата не можеме да се бориме. Природата што и да направи, ние мора да го прифатиме тоа. Сега, до нас, граѓаните, е лесно што сме тие дома, пензионери, да можеме да се придржаваме на периодот кога не сме да се излегуваме надвор. Некој мора да излезе. Ако оди на лекар или ако нема намерници да купи, исто мора да излезе. Али нека гледаат да биде тоа по-рано са бајле, него да биде во периодот кога е најкритично, најтопло, кога може да се деси многу нешто лошо човечкиот живот. Така да, јас ладно повеќе поднесувам, него топло. Ладно кога ќе се облечеш, ќе додадеш нешто, ама кога е топло, еве клима ми работи, пак ми е топло, не можам да издржам. Али што да правам? Морам да трпам. Така да, ако се чуваш... Дали еве намаливте потрошувачката на вода заради апелот за штедење? Па јас секогаш штедам вода, поготово кога мијам стадови, затоа што ако штедиш, ќе имаш. Али што да кажат овие што имаат дворови со цвеќе? Така, благодарам за споделеното и секако ве охрабрувам. Добре додени сте, додека трае Црвена линија, можете повторно да се вклучите за нови 90 секунди. И кога веќе зборуваме за зеленилото, можеби најдобар пример за тоа како се одржува зеленило, особено кога има топлотни бранови, е градот Виена. Климатските промени не ги погодуваат, ќе потенцираме само луѓето, последиците од екстремните временски услови, како што се топлотните бранови, бура, обилни врнежи, ги чувствуваат дури и растителниот и животинскиот свет. Градовите се особено ранливи на овие појави, но дрвјата се еден од најефикасните, ќе потсетиме, природни начини за борба против урбаното прегревање. Па градот Виена многу добро го знае тоа и токму од тие причини вложува и огромни напори за заштита и одржување на повеќе од половина милион дрвја во градска средина. Големите крошни создаваат убава сенка и го прочистуваат воздухот. А од гледачката која учествуваше преку коментар, барем во главниот град, навистина се е некако исушено, изгорено. Па еве ви се чини дека тоа е возможно вака еве да ја одржуваме зелената површина низ целата територија на земјава, бидејќи навистина дрвјата, растителниот свет знае да биде од голема помош кога имаме вака екстремно жешки денови. Добар ден. Ве молам, намалете го тонот на телевизорот. Добар ден, ако сум на линија. На линија сте, само намалете го тонот на телевизорот. Дали сум на линија? Да, но намалете го тонот на телевизорот. Намалете го. Така, прво ние мора сакале или не во овие жестини мора да се прилагодиме према условите на живење. Мора да ја чуваме по околината, ако не ја чуваме, ќе останеме што сега и без кислород,
без вода, без шума. Значи, сакале или нече мора да почитуваме тоа. А ако сакаме да имаме добар живот, мора да се грижиме за зеленилото. Сега колку ќе се грижиме ние за зеленилото, толку ние и тоа ќе ни возврати на нас. За да бидеме добри стопанственици, ние мора да ја штедиме водата, да чуваме шумата. Оние кои што одат во шума и подпалуваат, треба да ги пријавуваме, и сите кои што на некој начин ја уништуваат природата, треба да ги пријавуваме и да бидат казнети соодветно, и да не се чека како досега да поминат 5 години, а резултатот на крај ќе го ослободат како да не направили ништо. Затоа мора да бидеме ревностни и строги према пироманите и подпалувачите. Благодарам, поздрав. Благодарам многу за јавувањето и секако за одговорите во црвена линија. Добар ден. Бог на помош Македонија. Јас штедам вода, не трошам многу. Сега, кога врни дожд, дали во лето, дали во зимо, дали во пролет, јас на секоја капка дожд се радувам. За мене дождот е благослов Божи. Потреба да се полнат извори, реки, езера за струја, за наводнување. Сега да Битола има вода од езеро Стрежево. Ако нема дождови, Битола ќе нема вода и за пиење, и за дома. Значи, на секој дожд, на секоја капка дожд да се радувате. А сум сигурен дека голема бројка на луѓе, заврни дожд, викат, леле се расипа времето, леле пцуе по времето, леле ме наврна дождот. Луѓе, од сега за ум да ви биди, радувајте се на секоја капка дожд и со денови да врни, па благодарете на Бога. Сега имаше, ако памтите, пред 10-12 години акција за пошумување. Нашиот светски великан, пејач Борис Трајанов, повика на акција за пошумување. Но некои овие беа против, че го линчува, че го раснеа на крст. Борис Трајанов и светски пејач, наш македонски амбасадор, оти бил за акција за пошумување. То тие, некои се добро мразат за Македонија. Сега, да кажеме на чудо, во манастирот Лесново некаде пред 20 години фазла беше сушна година. Март, април и мај. Околу 10 мај бевме тамо на литургија и владиката Агатангел вика, ајде да се... Ке ве подсетам, а вие тоа добро го знаете, 90 секунди е правилото во црвена линија за едно вклучување, но јавете се повторно се додека траеме, постои можности за ново вклучување и нови 90 секунди. И кога зборуваме за одржување на зеленилото, може би најголем предизвик, особено кога имаме жешко лето, пошто се издвојуваат оние во Виена кои што се грижат за зеленилото на урбаната градска средина. Оно што е интересно, дека во летниот период грижата станува уште поинтензивна во градот Виена. Тоа значи дека 150 вработени секојдневно ги наводнуваат дрвјата, користејќи околу 50 возила и дистрибутирајќи 400.000 литри вода дневно. Младите дрвја, засадени во последните 4 години, добиваат посебно внимание. Тие се наводнуваат рачно, еднаш до 2 пати неделно, во зависност од временските услови. Таму каде што тоа не е возможно, автоматско, односно наводнување, се користат 25.000 специјални вреќи, кои се полнат со 75 литри вода и полека ја ослободуваат влагата директно до коренот. Па еве, како се справуваме пред се вие како граѓани индивидуално со овој топлотен бран и дали сметате дека всушност доволно се грижиме и за водата, но и за зеленилото кое што секако представува природна заштита, природна сенка од екстремно високите температури. Добар ден. Ало? Добар ден, во црвена линија сте. Добар ден, ја да продолжам него довршите. Секако продолжете, повелете. Мора и ние граѓаните да дадеме од себе се за да ја штедиме што повеќе водата. Водата е живот, ако нема вода нема ништо. Се гледа сега колку природата не казнува, затоа што кога има вода не знаеме да ја користиме. Сега би требало да се поведе многу сметка
за сите граѓани да имаат вода. Затоа што лесно е некој да има, некој да нема. Па дека се стави секој во таа ситуација да ја трошиш водата, потребно и на цвеќето да му дадеш и на дрвото вода, али треба ипак да се води сметка каде си и што, колку трошиш. Така да би требало секој граѓанин да биде свестен, што нас не ни чини да не правиме на друг, да му е лошо. Така да би требало да се води сметка за шумите, со пожарите исто има проблем, кои пожари, да тие што палат, дека престанат да палат, затоа што себе си се уништуваат, дека не мислам дека уништуваат шумата, него себе си зеленилото, кислородот е дар Божи со кој мора да се диши за да обстанеме во живот. Така да би требало да има ригорозни казни за тие што прават. Благодарам за повторното јавување. Тоа е таа пракса која што треба да ја имате во црвена линија. Додека траеме, ќе повторам, секој од вас може и повторно да се вклучи. И нормално на социјалните медиуми, поточно секој еден кој што и веќе се најде од, верувам, од оправдани причини изложен во најтоплиот период од денот, еве една објава на нашата драга Сузана Турунџиева, која што пред 45 минути низ фотографија долови колкава температура покажува дисплеот во автомобилот. Едноставно е напишано пекол. Дали може да покажеме, ве молам, станува збор за 50 степени измерени во 15 часот и 55 минути. Режија, дали... Добар ден. Добар ден. Добар ден. Вака, оние што ги препорачуваат препораките, тие не ги почитуваат. Првенствено, еве, јас ќе ви кажам еклатантен пример за човек кој се работи за инвалидизирано лице, каде што самото здравство ми налага во жешкото да идам да го однесам лице кое што е слепо, да го однесам за да му се даде додаток за него на него, а сепак тоа лице е слепо. Мислам дека самата држава, самото здравство кој што ги препишува овие работи, треба да земе во обзир. Не може лица кои што се болни, ако еднаш или два пати добил во животот додаток за него од друго лице, да му биде укинато и притоа повторно да се поднесуваат документи и повторно да се прават тие административни работи и да се лицата кои што се болни да се носат во најжешкото. Еве, јас ви кажувам пример каде што јас тоа треба да го направам со повозрасно лице. А за потрошувачката на вода, некои ја почитуваат, но некои не ја почитуваат. Колку и да ја има апели, сепак тоа се работи до свеста на самите луѓе. Значи, оној кој што е разумен, кога ќе се даде некоја препорака дека не треба да се троши водата, разумно ќе ја потроши. Дали ќе даде ќе полија цвеќиња, трева или било што, но има и некои кои што ги прскаат улиците несразмерно. Благодарам многу, особено за она што го споделивте. Ве слушате гледачите на што укажуваат со оглед на тоа што еве и гледачот кој што се вклучи самиот е сведок дека можеби и нели кога треба да се закаже преглед, што и да се одредуваат термините во период кој што влегуваат во оние препораки, делови од денот кои што исклучително треба да ги избегнуваме, да бидеме изложени директно на сонце. Но ете се случува да еве токму таквите термини од гледачот слушнавме бидат закажани во период каде што најчесто болните, хронично болните и лицата генерално да не се изложуваат на екстремно висока температура. Ја не знам дали сега верувам подобро, за да ви доловам како изгледа кога термометарот еве ќе покаже 50 степени во 15 часот и 55 минути. Па еве како се справувате со овој топлотен бран, дали штедите вода, ги почитувате препораките? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во црвена линија сте. Игор, поздрав до вас. Игор, поздрав до вас. Еве како е во Битола? Во Битола е жешко, е топло.
Прво сакам да кажам во свето жалосно тие што починаа со авионот што се урна и во Газа. Прво е најжалосно тие што му загинаа, на сите што му загинаа, најжалосно и татко ми почина. Беше 80 години, ми почина татко ми, останав сам. И мајка ми почината. Јас сум од другата група граѓани, штедам вода. Време е да заврни малце, што велат гледачите да ти треба и дожд. Најважното во овој свет е водата. Например, кога ги зборуват американците, велат најдена нека планета вода. Например, воздух и вода. И за храна. И што велат другите граѓани да ми дајат со памет и здравје. Што велат другите граѓани, ништо не ќе можете да сум паметен и здраве, а парите се цело тело најдено на некоја улица. Парите се само така. Здраве, значи памет да ми да не ми зборат Игор Будала, Игор Враков, Игор Таков. Благодарам за јавувањето, Игор. Поздрав до сите кои што не следат во моментот од Битола. Ве префрламе на Facebook, пишувајте коментари, ве пристигаат, се разбира, голем број од нив, па продолжуваме и со она што го напиша господја Цветанка Стојановска. Добар ден, господја Цветанка. Бидејќи сум во групата на ранливи категории и пензионерка, навремено си ја примам терапијата. Излегувам во раните утрински часови да испазарам, рано готвам, лесно освежителни оброци, затворам врати, спуштам ролетни, а се освежувам со вода. Секако умерено. Одмарам со плетење и редовно следење на вашата ТВ програма, особено темите во вашата емисија Црвена линија. Поздрав, Тина, благодарам многу, поздрав и до вас, господја Цветанка. Па да, најдобро да останете со програмата на Телма во овој период од денот, каде што безмалку се измерени 50 степени во автомобил. Еве, зошто да не бидете дел со Црвена линија и да ни откриете како вие се справувате со топлотниот бран, како им прекосите на високите температури и секако дали ги почитувате препораките за умерено користење на вода, односно штедење на истата. Добар ден! Добар ден и убав ден, вам и на вашата екипа. Благодарам многу. Вака, јас како се чувствувам никако. Ја пекол е тука кај мене, јас сум над под плафонот. Од каде ни се јавувате? Од автокоманда. Така. И гледам помалку да трошам вода, а повеќе нека се потам. Тоа е кај мене. Толку имам да кажам, пријатно. Благодарам многу, исклучително куси, но сосем јасни. Продолжете да не гледате секако. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден и убав ден. Најубав ден. Како се справувате? Препораките се прекрасни, убави, народот треба да ги почитува, меѓутоа за жал знаете како. И порано еве јас кога сум идела на работа, ќе ви кажам на рекорд, значи зборам надвор на рекорд на автобуска станица 46:48. Значи асфалтот кај што иде автобусот беше направен како корито од што се топеше асфалтот, нели проаѓа автобусот тука, терет унутра пун и така имаше направен едно кога поред оваквото дури од тежината поред корито. Значи тоа го имаше и порано. Меѓутоа сега имаме многу богат народ, што ништо не му значи колку ќе плати и што ќе плати, а за жал имаме многу диви приклучоци, значи се уживаат неонакват, така да знаете, еве сега не можам да сватам учари што гледав, можда беше и на вашата телевизија, значи до една одредена, како да кажам, улицата поделена, каде што има, морам ова да го кажам, значи етнички поделено, каде што е македонскиот народ нема со месеци или со години, не знам таму како вода, а каде што е етников друг, значи вода си вадат тревници и си прават све. Кажете ми, ајде сега еве лично го гледаме, тоа се знае и како не се реагира. Не можете вие народот да го делите по етникум. И на овој да му давате да се луксузира, да вади тревници и се, другиве нема деца на говдете, но викам немам раци да измјам. Значи стварно ова треба да се направи, да се види дека не е само дека водата не недостасува, него еве како некој се луксузира за другиот да не може ни хигиенски. Благодарам многу за учеството, ве подсетувам, само внимавајте на оние 90 секунди. Продолжуваме понатаму, да видиме што напиша господинот
Петар Бачов, тале секогаш најдобро коментира молитва за дожд. Добро, преблаг Господи, Создателу наш, ти си направил сонцето да грее, на добри и лоши им даваш дожд, на праведните и грешните. Напишана е молитва, но еве, јас ќе отстапам секој оној кој што ќе не заследи на Facebook. Слободно коментирајте, прочитајте што пишуваат оние кои што се активни и секако ве очекуваме и во живо во Црвена линија. Добар ден! Добар ден! Добар ден и поздрав! Поздрав и до вас! Ало, дали се слушаме? Одлично ве слушаме, продолжете. Ве слушаме, продолжете. А видите вака, колку ги почитуваме препораките за заштита од топлото време. Да, се почитуваат тие горе-долу, но заради тоа што заради личната безбедност на луѓето, да не речам заради себичноста на луѓето, да се куртуваат од ова од она. Но, потрошувачката на вода заради апелот мислам дека не се почитува. На никого не му е гајде што се случува. Македонија, нарочно македонците, не родија водачи на ова држава кај што треба да бидат водени македонци. Ве молам, па какво грижа совест ќе зборуваме кога една бремена жена само што му кажала на газдата дека е бремена, ја истерало на работа. Абе, шо барате од овие раководства македонски? Тешко нас овде во Македонија. Благодарам и пријатно. Благодарам за учеството. Останете со нас и понатаму. Гледајте Црвена линија. Добар ден. Ало, добар ден. Еве, како се справувате со топлото време и дали ги почитуваме според вас препораките за заштита од топло време? Ние како да ги почитуваме, кога луѓето ние имаме обавези, обврски што мора на работа да појдеме, затоа што никој не ни плаќа ако не појдеме на работа. Значи мора да се грижиме, па сами да се заштитуваме. Иначе, кај нас, општо во Македонија, само за водата се спомнува, а водата е природен феномен. Еве, долго време во Македонија нема дождови, во зиме нема снегови и сега изворите се многу намалени. Видете, Вардар, Езерана, Преспанско, Дојранско, сите се многу малку вода. Се намалува водата, затоа што климатскиве промени тоа дојде. За климатскиве промени никој не се грижи, цел свет. Особено Европа. Европа се собере сега пред 2 недели и кажат за војни цели да се зголеми за НАТО буџетот од 2% на 5%. Па оружјето е за убивање и за рушење. Никој не спомна климатски промени. Па климатските се промени најважни во светот. Овие политичари во Европа, значи тие не се људи, не се луѓе. Благодарам многу за вклучувањето и ќе потсетиме сега да ја заследите Телма телевизија пред се на Facebook. Задолжително кликајте на telma.com.mk секогаш да бидете навремено и целосно и добро информирани. Па еве кога сме на профилот на Телма телевизија на Facebook, ќе се навратиме на една вест која што всушност приказот е навистина страотен, бидејќи на овој топлотен бран кој што го зафати западниот Балкан, буквално предизвикува екстремни суши и сето тоа има реперкусија, особено врз добитокот и оние на кои што им треба вода. Но интересен е коментарот на фирма Арифмати кој што напиша зошто се прават вести за Србија кога и кај нас е ситуацијата алармантна. Стоката нема што да пасе, а водите се на многу ниско ниво. Ова нели е време за добитокот, најверојатно и земјоделието кај нас.
Добро, ајде да ги прашаме нашите сега кога црвена линија за сите граѓани. Навистина ве покануваме вас кои што директно сте поврзани со земјата, дали како сточари, земјоделци, како изгледа вашата битка и прекосање на овој топлотен бран. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Точно дека причина се климатските промени, меѓутоа до вакви климатски промени дојде од човекот. Човекот е причина за климатските промени. И за немање вода, и за големата жештина. И сега како се заштитуваме? Па секој свесен треба да се заштити. Ама онај што мора и што задолжително треба да излезе во најжешкиот период, колку има можности да се заштити, само тој знае. Јас, например, и сопруга сме дома со клима, ама децата мора да излезат на работа. И мора да се вратат, да речеме, во 3 саат. И се заштитуваат колку што може, секако. Еве и на улица, утрина гледам пензионери во 7 саат одат да пазарат, одат, имам амбуланта во комши. Значи, и навечер после 8 нема джагор до 8 саат буквално надвор. Никој не излегува, што значи сите се трудат да се заштитат. А за водата, најлошо е кога се троши за обиколен водомер. Таа вода не е платена, ова не е човечки, јас да имам, вие да немате, иако ја плаќам, меѓутоа најлошо е кога се употребува, односно се злоупотребува со заобиколување на водомерот. Значи, малце треба да бидеме сите свесни, колегијални и да едни со други да си помагаме, а не да се изживуваме, да се изразам народски, а најмалку на етничка основа. Тоа е нешто најлошо, поготово за вода, која е дар од природата, а ние со неја буквално ја злоупотребуваме. Благодарам многу за вклучувањето и уште еден коментар на Ружица Втор. Профил вели: вода се штеди кај народот колку се може. Што правиме со расипаните апарати по парковите? Зарем не треба да се појават, да се поправат, се извинувам, да не тече водата, ама баш без потреба на улица. Друг случај, тревникот во парк е многу сув, а децата си играат и запалија хартија. Што правиме ако не видовме на време? Благодарам, Ружица, што го споделивте ова со гледачите на Црвена линија. Одиме со рекламите. По рекламите следуваат резултатите од денешната анкета. Да погледнеме како одговорија на денешната анкета оние кои што не следат на Инстаграм. Во овој момент заследете, не учествувате во утрешната анкета. На прашањето дали ја намаливте потрошувачката на вода заради апелот за штедење, со да одговорија 33%, со не 67%. Благодарам многу и за ова денешно издание на Црвена линија, кое му припаѓа секако на граѓаните, така да и утре нова тема, нов предизвик до сите вас. Но не заборавајте telma.com.mk. Кликајте, информирајте се и гледајте Телма. Довидување.